Втора обука како дел од проектот на невладината КАМО Делчево, која работи на полето на подобрување на процентот на вработување на жената Ромка. Македонската развојна фондација заедно со КАМО Делчево и Сојузот на стопански комори на Македонија го спроведуваат проектот Пат кон кариера, финансиран од Европската унија во рамките на ИПА компонентата за развој на човечки ресурси. Со овој проект се обидуваме на невработени жени, жени кои сакаат да бидат вработени или да се само вработат, да бидат поддржани со различни инструменти, како практична работа, обуки за технички вештини, обуки за претприемништво, со цел да си ги зголемат можностите за самовработување или за вработување на пазарот на труд, бидејќи знаеме дека жените во принцип се соочуваат со, кај нив невработеноста е поголема, тие одредени социјални индикатори за социјална состојба се полоши, така да со фокусот на вработувањето се претпоставува дека и со само вработувањето дека се подобрува економската состојба и на жените и на нивните семејства. Ова е втор проект од ваков тип и се имплементира во осум општини во Македонија, меѓу кои и Кочани. Поделен е во неколку обуки кои се однесуваат на практикантство и претприемништво, преку кои им се нуди на жените да одат на пракса во фирми кои се од нивен интерес, со цел да се стекнат со вештини што ќе им овозможат полесно вработување.